вам, хендикепираните, ви препорачувам да се организирате. Маса организирана и единствена нема можност да не ги оствари своите права. Повеќе од 30% од светската популација страда од хронична несоница. Пола од светската популација пак страда од несоница како резултат на стрес и анксиозност. Мислам дека нема поубаво чувство и задоволство кога мајката ќе ги види своите деца исполнети, среќни, сакани и, што е најважно, љубов. Љубовта да ја негуваат. Не може да не игнорирате толку колку што може да ви дариме љубов. Не може да не дискриминирате толку колку што имаме сила. Бидејќи нашата мисија се вика љубов, сила, слобода. Зен, сабота, во 9:50, на Алфа.